По пауза од 14 дена, поради натпреварите на репрезентативните селекции, утре се игра 13-тото коло од Втората фудбалска лига Исток, во која на програмата се неколку интересни средби. Веројатно најинтересен е дуелот во Кочани, каде ГФК Осогово ја пречекува екипата на Кит-Го од Пехчево. Фудбалската федерација на Македонија ги определи службените лица за овој дуел. Главен судија е Ивановски Филип од Куманово. Помошници ќе му бидат Ѓурковски Александар, исто така од Куманово, и Николовски Бојан од Скопје. Четврти судија е Божиновски Христијан, исто така од Скопје. Делегат е Истатов Мишел од Нов Дојран, а контролор Дивитаров Мендо од Битола. Натпреварот на градскиот стадион Никола Мантов во Кочани започнува во 13 часот. Покрај овој, во Штип се игра вечерен натпревар помеѓу ФК Брегалница 2008 и ФК Каменица Саса. Во Крушево Пито Гули го пречекува Тиквеш од Кавадарци, во Радовиш Плачковица игра со Победа и во Гевгелија е дербито помеѓу Кожув и Струмичка Беласица.